Radio debata na Ugada FM. Uključi se. Dva tima, jedna tema, mnogo argumenti. Podgotvete ги и вашите. Дебатираме во Радио Дебата на Ugada FM. Ова е Радио Дебата на Универзитетското радио 91 МГц. Го продолжуваме серијалот на Радио Дебати. Започнавме оваа трета сезона некаде пред нова година. Ја продолжуваме сега. Ќе ја продолжиме со неколку серии на Радио Дебати. Се надам дека ќе бидеме интересни овој пат. Се надам дека ќе имаме интересни теми. А според она што имаме подготвено, можам да ви ветам дека ќе има навистина интересни теми во Радио Дебата на Ugada FM. Нормално ние комуницираме и со вас слушателите преку социјалните мрежи facebook.com/ugadafm или twitter.com/ugadafm. Таму комуницираме со вас во однос на тоа да ни предлагате и теми за кои што би можеле да дебатираме во Радио Дебата, но и во однос на тоа да ги слушнеме вашите ставови на темите на кои што дебатираме. Денеска имаме една исклучително интересна тема и не случајно започнуваме со оваа тема затоа што сакаме да ставиме акцент на младите и младинските организации и тоа колку се тие активни. Денешната тема е младинските организации исполнуваат својата цел, односно тоа е тезата на која што дебатираме. Нормално има два тима кои што сметаат дека ја исполнуваат, односно не ја исполнуваат. Младинските организации во вакво релативно младо, да речам и неискусно демократско општество, се од исклучително значење. Звучи како може би флоскула, но младите сепак имаат огромна сила и огромен капацитет. Организирано таа сила и тој капацитет е многу поголема. Целиот став и целото мислење, доколку се артикулира преку своевидни организации, станува збор за силно и моќно движење кое треба сериозно да се свати. Младинските организации во светот, во текот на историјата, направиле крупни и сериозни промени, промени кои оделе во прилог на младите, но често и во прилог на државите каде што се случувале тие промени. Младинските организации се оние од каде што потекнуваат идеите, потекнувал прогресот, зачувањето на државата, државноста, да речеме, но и од таму каде што потекнувале револуциите. Тие се тие кои што се заслужни за денешната благосостојба во многу држави, тие се тие кои што покренаа многу револуции и често тие се тие поради кои што се случуваат многу убави работи во светот. Но често имаат и одредена улога, нивната улога е да се грижат за правата на младите, да ги застапуваат нивните права, особено студентските организации кои зад себе имаат огромна моќ од маса млади луѓе, имаат огромна одговорност да работат во интерес на студентите и нивните интереси. Често се случува тие организации и самите луѓе да бидат под влијание на нечи центри на моќ, секоја власт нормално се обидува да ги стави под чадор, но од овие причини и да ја ограничи на некој начин нивната моќ, затоа што реков се исклучително мокни. Европската унија има цела програма која што се вика Млади во акција и се однесува на финансирање на младински организации. Токму заради тоа што гледа голем потенцијал кај младинските организации, во 2013 година половина милион евра од оваа програма беа достапни за младинските организации во Република Македонија. Дали македонските младински организации исполнуваат својата цел или се претопуваат со секој центар на моќ, тоа е темата на денешната радиодебата. Гости и говорници на темата, односно афирмативци, оние кои што сметаат дека младинските организации исполнуваат својата цел, се Страхил Тодоров и Сања Стефанова. Страхил е дел од студентскиот парламент, односно е веде председател на студентскиот парламент на медицинскиот факултет, а Сања Стефанова е председател на младинскиот совет, односно совет на млади при општина Штип, и тие ќе бидат дел од афирмативниот тим, а негативците се Иван Кантарџиски и Кристијан Панев. Звучи тоа малку неубаво негативци, но тие го имаат негативниот став во однос на тезата, т.е. дека младинските организации не ја исполнуваат својата цел. Добре дојдовте сите во студиото на Ugada FM. Мислам дека прв збор ќе имаат афирмативците и тоа и даваме збор на единствената дама во студиото, Сања Повели. Така, знаеме дека младите представуваат енергијата и движечката сила во секој општество и секоја институција. Да бидеш млад значи да имаш одговорност и да имаш улога во секој организационен сектор. Затоа што се младите, кој е нивниот активизам и кои се нивните работни привилегии, многу убаво звучат во сите говори на нашите говорници, убаво звучат во сите документи, во сите договори, но затоа како визински младите настапуваат во тие организации е веќе многу поголемо и пошироко прашање.
И затоа би само нагласила дека работата, енергијата и креативността кои што имат младите го подобрува работењето во секој обществен сектор. Ова теза би разгледувала три аспекти и од тоа како младите се вклучени во тој младински активизам, како тие учествуваат во креирањето на содржината на тој младински активизам и како одговарат на повиците на настаните кои што ги организираат тие младински организации. Потоа другиот аспект, како тие се мотивирани лично, значи да придонесат во тој младински сектор, кои се нивните услови за работа, и третиот аспект е како останатите институции гледат на тој младински активизам. Бидејќи млади како млади, како младинска организација не може да работат ниту да се работува доколку немаат поддршка од сите тела, институции, пресе бизнес секторот. Бидејќи треба да се организира една поволна и позитивна структура и позитивна атмосфера каде што ние како млади ќе можеме да делуваме и действуваме. И затоа уште на почеток би сакала да разграничиме за тоа што е млади младински активизам и младински организации, бидејќи посет организации од различни видови типови, бидејќи посет организации кои што се раководени од постари лица, а кои што действуваат во името на младите и работа за младите, но има организации кои што се водени и раководени од младите и работа за младите. Исто така има организации кои што се насочени кон една група на луѓе, кон една активност, но пред се ја би зборувала за тие младински организации кои што се раководени од младите и кои што ги застапуваат сите млади, како што на пример и локалниот совет на млади при Обшина Штип. И затоа би говорила за тоа како младите реагираат на таквите младински настани и како тие се вклучуваат во тој младински активизам. Пред се, значи, можам да кажам дека како млади не можеме негативно да влијаме врз ова општество и дека негативно ќе действуваме со нашите функционирање и дека не исполнуваме нашата должност, бидејќи сепак сме ние млади и доколку постигнеме нешто позитивно и направиме некој позитивен настан, ќе биде од значење за сите нас. И доколку ние како организација доведеме некој експерт да говори во било која област, значи тоа ќе биде од позитивно влијание и за нас како млади, бидејќи стекнуваме ново искуство, стекнуваме ново знаење. И доколку ние организираме некој спортски настан и некоја спортска активност, тоа ќе биде, значи, од кори за сите. Од друг случај пак, иако како млади се соочуваме со различни проблеми при организацијата, пред се ќе кажам, значи тоа е и вториот аспект во кој што го спомнав, најчесто имаме многу проблеми во организирањето на било каква активност. Пред се имаме, значи, проблеми во мотивацијата на самите младински активисти, најчесто не се задоволни од условите во работа, значи можам да дам примери за тоа како младите во другите земји функционираат и да се повикам од законот за млади кој што е променет изгласан во 2011 година по какви услови, значи, младите може да действуваат и функционираат во Република Македонија и пред се за тоа како останатите млади доваѓаат на тие активности. Значи и покрај сите проблеми што ги имаме, значи за било каков настан мора да организираме просторија, мора да обезбедиме финанси, да обезбедиме предавачи, значи се бориме за тоа и успееме и организираме и на крајот на настанот дојдат само 10 луѓе кои се ги натерал да дојдат и кои се твои лични пријатели. Зошто тоа се случува? Зошто младите не се вклучат во таквите организации и зошто да не бидат дел во нивната реализација? Тоа е првото прашање. И која е застапеноста на младите во таквите организации? И еве, например, дали младите воопшто го знаат кој е значењето на тоа неформално образование и искуството што може да го стекнат на тоа неформално образование. И дали го знаат законот на млади. Значи, многу од младите не знаат дека постои Национален совет на Република Македонија на млади, кој што е формиран во 2013 година. А да не говорам за локалниот совет на млади, кој што постои од 2009 година и за тоа како ние, еве, како совет на млади, цел месец се трудиме, значи, да го промовираме локалниот совет на млади, медиумски, по телевизии, по социјалните мрежи, а резултатот од тоа по еден месец е исто така некатив. Значи, тие се уште не знаат дека постои тело во Општина Штип, кој што работи за нивните интереси и кој што сака да направи нешто позитивно за целиот град, да сподели идеи, да решава нивни проблеми и да ги застапува пред се во сите институции. Бидејќи тоа е целта на младинската организација. Да ги застапува младите и заедно со заеднички сили, со заедничка енергија да направиме една позитивна смера, позитивни активности кои што пресеки ни помогнат на сите нас. И доколку ние како млади се избориме, значи имаме план, програма за реконструкција на базенот, за градење на пешачка патека од кампус 4 и до кружна тек, значи тоа ќе биде позитивно за сите нас. И сакаме да се поврземе со бизнес секторот, значи да направиме услови за стекнување на професионална пракса, за вработување. И зошто не би влијале позитивно и да не действуваме позитивно, кој што пред се имаме ниста цел. Тоа да создадеме подобри услови за живење. Така, Кико има реплика во однос на досегашниот говор на Сања. Повели, Кико? Веројатно сите ќе се согласиме дека младинските организации се за да, и младите се за да промовираат позитивни вредности, да промовираат позитивна цел. Меѓутоа, како тоа дека младите сакаат да промовираат позитивни цел, ни укажува на фактот дека младинските организации ја остваруваат својата цел.
Како тоа советот на млади во конкретниот случај не знае да се промовира и да им објасни на младите дека тој совет на млади постои, а сами те рекоте дека постои од 2009 година. Сега, сакам само на почетокот да ви објаснам дека новиот состав на советот на млади е избран во декември 2013 година. Значи, постоиме како нов состав и како ново раководство веќе еден месец. И тоа цел месец, значи, ја настапувам на емисии, одам од млад до млад, одам значи, од студент до студент, од организација до организација, за да го објаснам што е локалниот совет на млади. И после еден месец активна работа и активна промоција на нашата програма, значи исклучување на меморандум со сите невладни организации, студентски организации, значи бенефитот за нас како организација се уште негативен. Значи младите иако знаат дека постои локалниот совет на млади, веќе знаат што е локалниот совет на млади, тие немаат интерес да се вклучат во тој совет, да преземат некоја иницијатива, бидејќи имам идејна идеја каде што тие може да споделат идеја и таа идеја ние да доставиме до соодветната институција, ние немаме никаков позитивен одговор од нив. Во ред, доколку е тоа се од твој одговор, ти благодарам. Тоа беше излагањето на Сања Стефанова, која што е дел, односно е председател на Советот на млади, локалниот Совет на млади, кој што функционира во Обштина Штип. Таа, кој што спомена, одноодамна е председател на овој локален Совет на млади. Верувам дека ќе имаат уште многу активности со кои што можат и да ни ги презентираат, но дел од нејзиниот говор се одржуваше за тоа дека младите не се толку многу мотивирани, односно не се воопшто мотивирани за да се вклучат во младинскиот активизам. Затоа тоа е веројатно пречката при функционирањето или целосното исполнување на целите на сите младински организации, со тоа што веројатно без млади немате можност да реализирате одредени активности. Тоа беше на кратки црти дел од говорот кој што го имаше Сања Стефанова. Сега наред се тимот на негативците, односно оние кои што сметаат дека младинските организации не ја исполнуваат својата цел. Од негативците прв збор имам Кристијан Панев, ќе го повели. Во ред, најпрво во мојот говор ќе се обидам да по неколку аргументи да посочам зошто сметам дека младинските организации генерално гледано не ја исполнуваат својата цел. Прво, законот за млади, кој што беше споменато што во самиот афирмативен говор, вели дека целта на младинските организации е унапредување на положбата и статусот на младите и нивно активно вклучување во јавниот живот. Од првиот афирмативен говор можеме да видиме дека главна причина зошто не може младинските организации да ја промовираат и да ја остварат својата цел е тоа што младите се незаинтересирани и не знаат за постоењето на ваквите организации, за начинот и функционирањето на ваквите организации. Тоа укажува на фактот дека самите младински организации не ја исполнуваат својата цел, бидејќи ако тие сами не можат да ги мотивираат младите, не можат да ги заинтересираат младите или да се промовираат помеѓу младите и така да привлечат членство, тоа укажува на факт дека самите не се способни да создадат една култура во која што младите ќе се вклучат во младинските организации, со само тоа младинските организации да ја остварат својата цел. Моите аргументи во однос на тоа зошто младинските организации не ја исполнуваат својата цел се базираат во главно на два главни аргументи. Првото е дека младинските организации имаат погрешни стратешки приоритети. Што мислам под тоа? Под погрешни стратешки приоритети, како прототипови, ќе земам три организации кои што сметам дека се особено важни во Република Македонија, се занимаваат со млади. Прво е Агенцијата за млади и спорт. Агенцијата за млади и спорт, ако ја отвориме на нивната официјална веб страна, ќе видиме дека сите активности се спортски активности или ако не сите барем 80% од активностите се спортски активности. Не велам дека спортот не е добра работа и дека не треба да се промовира, меѓутоа агенцијата е за млади и спорт. Тој дел од млади, некои изоставени се, комплетно се насочуваат само кон спортот, кон промовирање на спортски и рекреативни активности, што кажува на исполнување само на половина од нивната цел, меѓутоа не на нивната цел. Втората работа е Советот на млади. Советот на млади, кој што постоел уште 2009 година, за кој што редко кој знае, како што каже афирмативниот говорник, всушност укажува на тоа дека прво, младите не знаат дека постои, што значи дека Советот на млади не се промовира целосно, не ги мотивира младите да се вклучат и не им го објаснува значењето и улогата на Советот на млади. И втората работа е дека и самиот тој Совет на млади најавува некакви активности или правил некакви активности во минатото, кои што не ги се интересира младите, што значи дека не може да ја оствари целта, а тоа е да ја унапреди положбата и статусот на младите и нивното активно вклучување во јавниот живот. Од друга страна, многу карактеристично зашто младите не сакаат да се вклучат во тоа е нетранспарентноста на ваквите организации, односно незнаењето или недоволното познавање на младите како се избираат одредени
структурни тела во тие организации, како младите можат да членуваат во тие организации. Како трет прототип на кој што јас како студент најмногу би се задржал е со студентските парламенти, не мислам, како на студентскиот парламент при универзитетот Гоце Делчев, така и на сите други универзитети во државата. Најпрво, кои се проблемите кои што во однос на нивните погрешни стратешки приоритети, според мене е тоа дека имаат погрешни активности. Ако забележиме во изминатите 2-3 години во кои што јас сум студент во овој универзитет, ќе видиме дека активностите на студентскиот парламент пред се се базираат на хуманитарни акции, се базираат на студентски балови, студентски забави, пред се се базираат на крводарителски акции и сето тоа е супер и хумано, значи младите да треба да бидеме хумани. Меѓутоа, дали тоа е приоритетот кој што една студентски официјален представник треба да ги заставува интересите на студентите, а не во овој случај да прави студентски забави, креативни акции, балови и слични активности, кои што 80% се од целата организација на студентскиот парламент. Сања, има реплика на твој одговор до сега. Кико, Сања, повели? Би сакала да дам реплика за тоа како младите се мотивирани и како ние ги мотивираме да се вклучат во таквите младенски организации. Секој пред се младите имат различни амбиции и различни цели. Ти не можеш некој да го насочиш и да го натераш да се вклучи во младенски активизам. И доколку тој смета дека нема време и дека не е заинтересиран да действува токму во тој активизм, ти го, да го натераш да действува. Сепак постои мала група, значи за жал, мала група на такви амбициозни млади личности, кои што сакаат да се вклучат и сакаат активно да действуват. Значи, ако сакуваш да действуваш и ако сакаш да критикуваш, клучи се и види како се работи. Значи, многу е лесно да седиме острана и да зборуваме како младинскиот совет не се исполнува својата улога и како младинскиот совет нема програм. Значи, 2 месеци работиш на програма, 2 месеци организираш активност и пред се одиш од човек на човек, прашуваш што сакате вие да слушнете. Значи, одиш од факултет на факултет и прашаш која е вашата најактуелна тема на овој факултет. И тој ти кажува теми, заедно со тимот, значи имаш добра соработка и на крај резултатот е тоа 10 души. Значи, ние не сме ги доволно мотивирали и ти немале доволно мотивација да се појават токму на таа организација. И пред се, значи, кога станува збор за студентскиот парламент и забранењето на студентските права, значи сметам дека ова организација треба да има и свој студентски правобранител. Мислам дека студентски правобранител при Универзитетот Гоце Делчев сега за сега нема. И зошто тоа нема стварно, не знам, и дали треба некој да биде студентски правобранител, и дали е, и дали ќе биде стварно, не знам. И зошто, например, не се покрие инициатива за таков човек, значи да преземе своји мерки, да застане за младите, пред младите и да ги штити нивните права, и да ги застапува. И доколку таа млада личност има проблем во било што, тој да биде кој што ќе се насочи кон телото за решавање на тој проблем, бидејќи веќе кажа, многу лесно е да критикуваш, многу лесно е да збориш за тоа како се организира, како се прави и како се работи студенти. Пред се збориме за млада група на луѓе кои што имат различни, значи, интереси, имат различна работа и пред се не се многу заинтересирана во било какви активизм, во било каков активизм и акција кои што се надвор од образованието и надвор од предавањето. Така, јас сакам само еден интересен податок да споменам во однос на тоа, кога не ти одзимаме од времето предвидено за твој одговор. Само сакам интересен податок, денес излезе едно истражување кое што го направила една невладена организација која што се занимава со младите. 87% од младите во Македонија не се вклучени во ниту една граѓанска организација, никако не се активирани. Тоа е огромен процент, речи си 90% од младите не се вклучени во ниту една организација. Продолжи, Кико. Надоврзам на репликата нешто подоцам, бидејќи тоа е во главно и мојот втор аргумент, меѓутоа да го довршам мојот прв аргумент. Во главно, втората подточка е легитимноста на ваквите организации, како што веќе неколку пати предходно спомнав, изборот на ваквите организации, познавањето на младите, интересот на младите да се вклучат, затоа говорите неколку бројки, во главно за студентско организирање, кои што кажуваат конкретно за Универзитетот Гоце Делчев, дека 63% од студентите не знаат кој е официален представник на студентите на организацијата, 79% не се запознаени кога се случуваат избори за председател на матичните факултети, 95% никогаш немаат гласовно за избор на председател на матичните факултети, 85% не знаат кој е актуелен председател на СПУГД и така натаму и така натаму. Овие бројки укажуваат на тоа дека самата организација која што се води кон тоа не може да ја постигне нивната цел, не може да ги мотивира и да работи за студентите на начинот на кој што тие сакаат. Хико, морам да те прекинам, имаат реплика и ќе те потсам да го привршуваш твојот одговор затоа што веќе имаш околу 9 минути од твојот одговор. Страхил има реплика, Страхил повели.
Па да, бев јавно повикан за тоа да одговорам на колегата Панев во делот на организацијата и начинот и статутот и така натаму на самата организација. Прво основно, треба да ни биде јасно дека секоја организација која што постои, генерално нема да те гледам во очи затоа што има околу проблем микрофонов или вака ќе се заврт. Че секоја организација која што постои, генерално има изградено свој статут врз кој што се води и раководи. Тоа значи дека таа организација која што има права и обврски и статут според кој што работи и статут според кој што се одвиваат сите активности. Така да според статутот на студентскиот парламент на Универзитетот Гоце Делчев, председателот на студентскиот парламент е избран на јавни избори и тоа не можете да го порекнете дека не било така, затоа што точно се знае според број на гласови и слични, според кампања која што е правена за легитимитетот на избор на председателот. Оно што го пишува во статутот на организацијата е дека председателот на студентскиот парламент на Универзитетот има легитимно право да избере свој веде председател на соодветниот матичен факултет, односно да го предложи председателот и членовите на собранието на студентскиот парламент или делегатите кои што се наоѓаат во тоа собрание да го истиот изгласа. Што значи дека практично во овој дел морам да кажам дека досегашното искуство говори дека се избирани за први луѓе на матичните факултети на студентските парламенти нормално, луѓе кои што дале огромен придонес во развојот и афирмацијата на студентската мисла на матичниот факултет и луѓе кои што реално имаат своја позадина и својот грб и свој авторитет и кредибилитет да ги бранат интересите на матичните факултети. Оно што исто така важно е тоа дека вршителите на должноста кои што се ставили или на дејноста се луѓе кои што се менливи. Тоа значи дека никој не е вечен на таа позиција. Ние се доведовме во ситуација во неколку наврати како резултат на незадоволство лично искажано од студентите да извршиме промена на ниво на генерално собрание на студентскиот парламент на соодветни веде председатели на матични факултети, така да тоа јасно говори дека сепак се почитува волјата и желбата на студентите во делот на она да ако нивниот председател не се залага, да истите бидат сменети. Морам да кажам дека сум особено горд дека од оваа академска година веќе почнаа малку институциите, факултети при УГД да бидат позитивно настроени кон тие деца, односно кон тие студенти, да ги примаат на наставно-научните совети, затоа што имавме некои обструкции од страна на големите авторитети и луѓи и така натаму од типот на декани, продекани за настава, кои што реално ја обструираа работата. Меѓутоа, сега работите се под контрола и сметам дека ова академска година и овој нареден семестр кој што ни престои, мислам дека ќе имаме одлични резултати. Толку сега за сега во тој дел. Ред, Кико, имаш уште некоја минутка да го привршиш тоа. Ред, прво во однос, ќе го завршам говорот во однос на двете реплики, за да не изостанат некоментирани од моја страна. Прво во однос на репликата на Страхил, која што беше најнова, во однос на тоа дека се избират, председателот се избира на фер и демократски избори, и тоа никој не го порекнува дека ние имаме фер и демократски избори на сите универзитети за да се избира председател. Меѓутоа, самата бројка од истражувањето кажува дека 95% од студентите не гласале на студентските избори. Тоа укажува на тоа дека немаме цензус, и тоа според статус дека немаме цензус на број на гласачи кои што ни се потребни за еден председател да може да биде избран. А од таму потекнува најверојатно и недовербата на студентите кон самите студентски организации. Тоа не укажува на тоа дека тие студентски лидери не се добри или дека нешто не работи како што треба, меѓутоа укажува на тоа дека самите студенти не веруваат во тие студентски организации. Кога некој не ти верува, ти не можеш да го представуваш легитимно, и кога некој не ти верува, ти не можеш да ја оствариш твојата цел. И втора работа во однос на веде председателите, се согласувам дека во статусот самиот председател на студентскиот парламент има право да ги бира тие веде председатели. Меѓутоа, кога слушате дека студентите не се задоволни од тоа како се бира, не од луѓето кои што се одбрани, од тоа како се бира, може би сте луѓе ќе бидат одбрани од самите студенти. Меѓутоа, кога вие не сте задоволни, студентите не се задоволни од тоа како се бира еден студентски председател, туку се назначува вршител на должност, зошто да немам избори каде што студентите сами ќе одлучат кој да биде представник на нивниот матичен факултет? И толку отприлика од мене, ќе продолжам. Добре, ти благодарам на излагањето. Се надам дека беше доволно. Тоа беа излагањата, првичните излагања на афирмативците и негативците. Ние овде можеме да направиме една кратка пауза, дебатираме на тема младинските организации исполнуваат својата цел. Ви предлагам на вас слушателите да останете на 91 МГц. Има уште по едно излагање и по некоја реплика од афирмативците и негативците. Несомнено интересна тема. Останете овде.
Продолжуваме со радио дебата на 91 МГц и дебатираме на една многу интересна тема. Дебатираме и за време на паузите, затоа тоа значи дека е исклучително интересна темата. Младинските организации ја исполнуваат својата цела и тезата. Тимот на афирмативците Страхил Тодоров и Сања Стефанова, тимот на негативците Иван Кантарџиски и Кристијан Напанев, кој што едните тврдат дека исполнуваат, другите не. Нормално овде сме да ги исцрпиме сите аргументи кои што се за и против и моментално зборимаат повторно тимот на афирмативците, зборима Страхил Тодоров, кој што ни доаѓа од студентскиот парламент, односно функција на ВД председател на студентскиот парламент при Универзитетот Гоце Делчев од медицинскиот факултет. Страхил, повели. Благодарам. Нема да се навраќам на она што досега веќе го кажавме, меѓутоа ќе се навратам на она кој е клучниот проблем во она како да ги афирмираме младите или која е клучната алка на која што треба да работиме или да ги нижеме алките и да го создадеме тој синџир на вистински младински активизам. Прво и основно, вие не можете да кажете дека ние некако можеме да ја промениме или да ја решиме младинската апатија. Затоа што ако младите се апатични, тоа значи дека нешто е во нив и нешто тие прво во себе и самите треба да променат, а потоа ние да бидеме двигателите на дополнување на тие промени или евентуално надградување на истите промени. Оно што можам да ви го кажам од моето искуство, од искуство како веде председател на најголемиот студентски парламент на ниво на Универзитетот Гоце Делчев, кој што под своја капа носи 2.500 студенти, тоа е Факултетот за медицински науки, можам да ви кажам дека младите се активираат тогаш кога имаат свои лични проблеми или тогаш кога имаат колективни проблеми. Тоа значи дека кога младиот човек лично на своја кожа почувствувал некој проблем кој што мора да го реши или да излезе од некоја дупка, тоа значи дека тогаш се руши секоја апатија и тогаш се наоѓаат начините и механизмите како да дојдеме до целта. Тогаш студентите дознаваат кој е Страхил Тодоров, кој е Горан Стаменков и останати и тогаш доаѓаат во ситуација да се обратат таму кај луѓето кои што реално треба да им го решат нивниот проблем. Не имавме пред неколку месеци, добро се сеќаваш Кристијан, мислам дека беше присутен, имавме јавно, нели, и како разговори, како трибини и како дебата за кое, на кое што студентите ги информиравме за тоа кои се целите и задачите на студентскиот парламент. Прво и основно, повторно ќе повторам, дека студентскиот парламент има свој статут според кој што работи. Врз основа на тој статут, нашите ингеренции се лимитирани во делот на помош и активирање на студентите во соодветните активности кои што се надвор од универзитетските гранки, односно рамки. Оно што можам со сигурност да го кажам, е тоа дека после таа дебата, верувајте ми дека имаше позитивни нешта и позитивни резултати. Зашто? Затоа што огромен дел од студентите почнаа да членуваат во студентскиот парламент активно или пасивно, или да даваат своји иницијативи кои што не одеа во прилог на проблеми кои што треба да ги решат студентските служби. Затоа што реално студентскиот парламент не е угода инфо или не е студентски прашање така натаму кој што треба да решава лични или колективни проблеми. Вие многу добро знаете дека како резултат на одредените административни проблеми студентскиот парламент овој зимски семестр беше првиот кој што даде за право и дознаење кога се објави електронскиот академски календар дека нешто не е во ред и дека треба се превземат активност. Чи повторно студентскиот парламент е тој кој што прв ги дознава работите кои што во иднина како нели предиктивна вредност или како предикција ќе се соочат студентите како проблем. Мене ми е многу драго што студентскиот парламент почна веќе и потпиша, ако не се лажам, вчера соработка со Советот на млади, што значи дека генерално ќе ги подготвуваме средношколците уште од средна школа, уште од средношколските денови, да знаат што е тоа младински активизам и да знаат дека постои студентскиот парламент. Тоа значи дека треба да делуваме кај оние кои што се уште не се влезени во амфитеатрите. Вршителите на дејностите, односно моите колеги на соодветните матични факултети во цел септември и октомври работеа на мобилизација на кадри, односно мобилизација на студенти. Како? Ние чукавме од секој амфитеатар, од амфитеатар во предавална, од предавална во лабораторија. Тоа беше нашата дејност. Приоритетот на студентскиот парламент во првите два месеци беше мобилизација на нови луѓе кои што ќе придонесат во афирмација и градење на активностите на парламент. Да, Кико има реплика во однос на овој говор до сега. Кико, поле? Во однос на мобилизација на студентите, може би тоа сте го правили
да ги известите студентите на медицинскиот факултет, за кој што не сум информиран, секоја чест ако сте го правиле, меѓутоа конкретно јас студирам на правен факултет, на правен факултет 95% од студентите не знаат кој е председател на правен факултет, 95% од студентите не се информирани за активностите на студентскиот парламент и најверојатно истиот тој процент и не сакаат да бидат на информирани и не сакаат да учествуваат во студентскиот парламент, бидејќи не му веруваат. И причината за тоа е, пред СЕП, најправо треба, според мене, да се направи една активност од типот на евалуација на самиот студентски парламент и на тоа колку студентите веруваат во тоа, да го пронајдеме проблемот, па после да го решаваме. Од активности како што треба да направиме до тоа што го правиме, има голема разлика и тоа е проблемот. Марет, кога ти благодарам за оваа реплика. Страхил, нормално имаш право да продолжиш, но само сакам да напоменам и да ја наведам оваа дискусија. Не би сакал целата дебата да ја насочиме кон дебата за две организации во цела држава, две организации како студентскиот парламент или Советот на млади, и би сакал малку пошироко да дебатираме во однос на тоа дека младинските организации во генерално во државата исполнуваат или не исполнуваат својата цел. Веројатно секоја од овие организации има поодредени добри и лоши страни, па би сакал генерално да зборуваме за младинскиот активизам и младинските организации. Страхил, секако повели со твојот одговор. Благодарам. Прво сакам да одговорам само на Кристијан кратко во делот на финансиите, затоа што реално е тоа една огромна болна точка. Прво и основно, јас цело време кажувам дека кога го подпишувате договорот за студирање на соодветниот универзитет и аналогно на тоа на матичниот факултет, вие подпишувате договор со кој што се согласувате со сите правила, начини, статуси, делови од статути и така натаму, што значи дека ако е тоа пропишано според правилата и ако е влезено во правилникот, тогаш вие како средношколец, матурант, нели потенцијален член или дел од тој универзитет, треба тие работи да се ги прочитате пред да станете дел од универзитетот. Тоа е во тој дел толку од мене, сакам да продолжам и на оно што го каже и модераторот, да продолжиме малку конструктивно да говориме. Повторно ќе се вратам јас во делот на апатијата и повторно ќе се вратам во делот на тоа што треба да направиме или што е оно што е клучното. Според мене лично клучно е тоа дека треба да направиме стратегија на тоа како на креативен начин да ги афирмираме студентите или средношколците да се вклучат во соодветните младински организации. Може би ќе биде добро еве сега моментално гласно размислувам да направиме некоја заедничка соработка на студентските организации, на невладините организации кои што се занимаваат со младински активизам и еве советите на младите во соодветните општини во Република Македонија да направиме една заедничка стратегија или рамка според која што би се движеле, затоа што се почнува од основните и средните училишта кои што знам дека одредени организации во Македонија се занимаваат, потоа продолжуваат советите на млади, кои што ги афирмираат и мобилизираат средношколците, за на крај тие млади луѓе да го завршат својот млад дел од животот, нели, на факултетите и да бидат членови во студентските парламенти. Мислам дека тука треба да играме на таа карта, затоа што е тоа една од, јас би рекол, најбезболните стратегии и начини како да дојдеме до решавање на овој проблем. Толку имам јас што би кажал во овој момент. Да, Ворет, ти благодарам. Сања имаше реплика, но ќе имаш можност сега при говорот на Иван да побараш реплика и ќе добиеш реплика при говорот на Иван, односно Иван Кантарџиски од Тимот на негативците, оние кои што сметаат дека младинските организации во Македонија не исполнуваат својата цел. Иван, повели со твоите 7 минути. Благодарам. Во мојот говор, веќе спомнавме неколку пати, ајде да се фокусираме на по-глобалната група на млади. Само да подсетам, младите се 25% од населението во Република Македонија, односно 25% од нашата држава со 2 милиона луѓе спаја во категоријата демографијата, односно млади. И што ние правиме за да ги мотивираме тие млади и што всушност се случува, барем статистички гледано од истражувањето кои ќе ги употребам, од бројките што можеме да заклучиме од тие анкети кои се правени на студентските, на студентско ниво и на средношколско ниво. Значи, Страхил спомна да ги активираме средношколците, значи пред да влезат во амфитеаторот. Тоа е идеја со која јас барем лично ја подржувам, да, треба да ги научиме за како тие би требало да функционираат, но од истражувањето, едно истражување на Младински образовен форум за средношколците на ниво на Република Македонија од 15 града,
При поставено прашање колку срамшколците сметаат лично дека може да влијат како работат властите на локално или национално ниво, 39,1% веруваат дека не може да влијат, 33% веруваат дека можат многу малку да влијат. Значи, тоа не е системна апатичност, бидејќи апатичноста е на некој начин откажување однапред од тоа да ти да влијаеш врз нешто. Односно, ние, барем ние како тим, верувам со Кристијан, веруваме дека апатијата произлегува внатрешно од самите млади. Ние еден млад по дефиниција не е апатичен сам по себе, туку веруваме дека самиот систем во кој тие растат и се и гледаат како функционира околу нив, ги тера да размислуваат во оваа насока, бидејќи овие бројки се движат и низ средношколските кругови и низ студентските кругови. Значи, зборуваме за тој недостаток на мотивација, не станува збор за нешто што е по дефолт вградено во самите млади, туку станува збор за комплетно промашена стратегија до сега во целото функционирање на Република Македонија, за како да се обратиме на тие млади, бидејќи 81% од средношколците не учествувале во избор на Средношколска унија, а 70% не ни знаат дали постои Средношколска унија во нивното училиште, што значи дека нивните основни демократски принципи не се вградени од најосновниот старт, нели тие кога веќе, кога се на патот да станат рамноправни еднакви граѓани. Значи, според средношколците, сега ќе зборувам за нив, малку подоцна ќе зборувам и за студентите, како тие ги гледаат. Да, само пред да продолжиш, Сања имаше, бараше реплика уште предходно, јас ќе го дозволам тоа право. Сања, повели. Би сакала да давам еден пример за Младински совет, значи во Германија, германскиот федерален младински совет, кој што бил формиран во 1949 година. Значи, тој бил формиран од 16 младински организации, кои што преходно се докажале во својата работа. А не сакам да говорам во тој период Македонија што била и што била македонската младина и во какви групаси се таа групирала, бидејќи Македонија не постоела. Македонскиот младински совет е формиран дури во 2013 година. Значи, тоа е еден напредок во врска поврзано со младите во Република Македонија. И сепак за младите да ги знаат своите права и како тие може да деслуват и преку кои организации треба да го погледнат и законот во Република Македонија, кој што формулира неколку тела, значи како младите може да се организират, и едно тоа тело е, значи Националниот младински совет, како и локалниот совет, кој што еве во Штип постои се, ке се труди да работи. И затоа предлагам, значи, сите такви активности да ги увидеме за даден период, бидејќи еве ќе имаме и своја просторија каде што младите ќе може да се обратат до нас, ќе имаме и ден на идеја заедно со студентскиот парламент, каде што младите може да се обратат за конкретен проблем, не само во образованието, во сите обществени институции. И ние како две тела на младите ќе се обидеме тој проблем да го доставиме токму до местото каде што треба да биде доставен. И би сакал дури тогаш да говориме за тоа какви идеи и предлози ќе добиеме од младите и за тоа колку младите се заинтересирани да променат нешто. Бидејќи како нешто не ви се допаѓа за функционирањето, има свој став, кажи и действуј. Вред, те благодарам. Иван, продолжи секако. Еве реплика, значи бараат проблеми. Според анкетата на средношколците, најголем приоритет според нив е економијата. А ова со едно следно истражување беше потврдено дека над 50 и нешто проценти од младите во Република Македонија се невработени. И тоа е еден од најголемите проблеми на младите, бидејќи повеќе невработени во Европа има само Грција од нас. Тоа е секако, зошто е тоа приоритет, бидејќи од социјално-економски аспект тоа е најзначајно за еден млад човек како да се естаблира во едно општество, ако е тој има сигурна, не сигурна, туку има некоја перцепција за својата иднина дека може да напредува, дека може да се вработи и така натаму и така натаму. Втор проблем е алкохолизмот и наркоманијата. Значи, првиот, економијата е со околу 20%, алкохолизмот е со околу 18%, насилство и криминал е 16%. Секако насилството и криминалот, морам да напоменам, иако во Штип на локално ниво тоа не е сериозен проблем, но во градови како Скопје, Струга и Незападна Македонија е сериозен проблем во средношколските кругови, помеѓу сите, мислам, настани кои се случуваат, немили настани. И тоа се главните приоритети на младите, видено од овој статистички примерок на национално ниво. И сега се прашаме сите овие организации што имат детално сторено за овие проблеми. Дали некој совет на млади на ниво на Република разговарал за перспективата на вработување на младите? Дали па и студентскиот парламент на национално ниво, УКИМ, УГД, УКЛУ и сите други, колку ти е разговарале за
за овој стратешки круцијален проблем, што може би е и изворот на оваа цела апатија. Значи, не е дека генетски е вградена во тие млади луѓе, туку едноставно имаме некои други проблеми на национално ниво кои ги засегнуваат младите, а кои не се обратени преку стратешките рамки. Преку истражувањето на платформата за студентски плурализам, заклучено е дека на национално ниво мотив за членување на студенти во студентска организација е зголемување за шансите на вработување за 40%. Мислам, 40% од младите ја заокружили таа опција. А помеѓу другите опции, 31% рекол дека може да се учи теорија која, да се искористува теорија која се учи на факултет, а исто така можно забрање на студентски права, а полесно добивање на студентско легло е 8%, ова се некои други бројки, но повеќе од студентите мислат дека ако членуваат во некои вакви организации, ќе можат полесно да се вработат. А исто така, причини поради кои студентите не членуваат во студентските организации е дека немаат време поради факултетски обврски 27%, што значи дека сепак тоа не е најкруцијално, не е мнозинството, не е одлучува дека заради тоа не членуваат во овие организации, а сепак веруваат дека една петина од студентите веруваат дека овие организации се под влијание на политички партии, значи имаме пак тука некои прашања со легитимноста и со сите тие структури, но пак сите активности кои се креирани од страна на овие организации кажуваат дека гледано историски наназад, на сите студентски парламенти, кажуваат дека тие реално не ги засегнуваат вистинските младински стратешки проблеми и заради тоа се јавуваат ни за други проблеми во довербата во тие институции и во нивната ефикасност, што се спакувани под еден фин пакет наречен како младинска апатија, во кој некој би сакал да тврди дека е во младите, па тоа треба да се реши за да продолжиме натаму, но јас се силно не согласувам, бидејќи сметам дека стратегијата која би требало да биде изградена во иднина треба активно да се бави со овие проблеми за натаму да разговараме дали младите ќе останат апатични или нема да останат апатични. Вред, ти благодарам за излагањето. Тоа беше говорот на Иван Кантарџиски, кој што ги застапува тимот на негативците, односно некои што сметаат дека младинските организации не ја исполнуваат својата цел во Република Македонија. Ние овде може да направиме уште една сосема кратка пауза и јас нормално ќе ве повикам вас слушателите да коментирате или да ни го кажете вашиот став за тоа дали младинските организации исполнуваат својата цел на facebook.com/ugadafm или twitter.com/ugadafm. Преку овие социјални мрежи сме отворени за дебата нормално, но и отворени за предлози за останати теми во овој трет серијал на радиодебати кој што ги реализираме на Универзитетското радио. Дебатираме на тема младински организации и младинските организации ја исполнуваат својата цел, останете на оваа фреквенција. Продолжува радиодебата на 91 МГц Универзитетско радио, дебатираме на тема младинските организации ја исполнуваат својата цел. Во тимот на афирмативците Страхил Тодоров и Сања Стефанова, кои што се дел од некои младински организации, иако да речеме Сања е релативно нова, да кажам, во младинскиот активизам, Страхил е како дел од студентскиот парламент. Имаше интересна дебата, имаше интересна дискусија, нормално, за тоа дали младинските организации действуваат и исполнуваат својата цел. Де факто се соочуваат со одредени проблеми. Од тимот на афирмативците вела дека најголем проблем досега кој што е забележан кај младинските организации е токму апатијата и неактивноста, несакањето да се активираат младите во младинските организации или генерално во младинскиот активизам. Завршните говори ги имаме, на новие завршни говори ќе ги замалам учесниците да бидат сосема кратки. Од тимот на афирмативците, најпрвин Сања би дал збор сосема кратко за крај во свој завршен говор. Сања? Уште на самиот почеток напомнав дека постојат различни младински организации кои се представувани од различни луѓе кои различни цели, но би говорил на едно општо ниво, сепак ние сме тие младите кои што треба да се избориме за сите наши проблеми и за сите наши права. И искрено се надевам и посакувам дека таквите организации во иднина ќе имаат многу позитивен ефект врз сите млади и дека младите на вистина ќе видат дека тие се институциите кои што се тука за да ги решат нивните проблеми. Конкретно за проблем за вработување, значи тој проблем не е проблем што се соочува младината, туку и организацијата.
и доколку ние како младина успееме да составиме на бизнес клима во кој што ќе се поврземе како млади со бизнес секторот и обезбедиме начини услови и простор за работење каде што ќе има тие организации пресет добро во нас, би било од голема корист за сите. И сепак сите активности што ги организираме пресет за нови пријателства, за дружиња и пресет за ширење на тие хоризонти кои што најчесто на младите се многу затворени и се многу ограничени со сите општествени структури. Вред, мислам дека добро би било се уште Страхил да ни каже дел од својот завршен говор во овој дел од радиодебата. Страхил? Па вака, јас прво сакам да се заблагодарам од името на студентскиот парламент на Универзитетот Гоце Делчев за дадената доверба да бидеме дел од оваа дебата. Оно што сакам да го кажам како крај е тоа дека практично дали ја исполнуваме или не ја исполнуваме својата цел не зависи од нас, значи тука веќе има повеќе фактори кои што се вмешани. Пред се студентот како фактор, државата, односно институцијата, фактор општество, фактор средина во кој што е растен и воспитан самиот студент. Меѓутоа, сепак, младинските организации се оние кои што треба да бидат обединувачи и мислам дека тука веќе треба да се скршат копијата и да, што велиме со народски жаргон, да не се кркаат стаповите по нечии плеки. Треба веќе еднаш за секогаш да застанеме заедно, да соработуваме и да градиме конструктивни ставови према одредени прашања кои што ги тангираат младите и генерално средношколската и студентската младина во општеството. Во ред, од тимот на негативците се надам дека ќе бидат сосема кратки во своето излагање. Иван и Кико? Генерално се согласувам со последниот говор на тимот на афирмативците, на двата афирмативни тимови, дека треба сите заедно, нели, да се обединиме во главно да действуваме во однос на подобровање и остварување на целите на младинските организации. Оно што го извлекувам од целата дебата како генерална постојачка ситуација е дека општо во сите младински организации, било да се тоа студентските парламенти, Советот на млади или другите невладини младински организации, имаме мал интерес на заинтересирани млади. И другата поента што ја извлекувме генерално е дека имаме веќе неколку посочени проблеми кои што постојат и кои што ги знаеме сите тие организации. И сега, поентата е дека дури и да не успееме да ги решиме сите тие проблеми, сите млади да можат да почувствуваат на своја кожа и да видат дека младинските организации се потрудили да ги решат проблемите. Дури и да не успеат да ги решат, да сватат дека младинските организации се трудат да ги остварат своите цели, на тој начин сметам дека и самите млади ќе увидат на фактот и ќе се зголеми нивниот интерес, ќе се намали постоечката апатија и малиот интерес кој што постои во генерално во сите организации. Говорет, Кристијан, ти благодарам. Уште Иван Кантарджиски не остана тимот на негативците, односно од оние кои што сметаат дека младинските организации не ја исполнуваат својата цел. Па, во моите некои реченици за заклучок, јас би кажал дека досега гледано, значи според тие истражувања, нашата деса стои дека досега тие младински организации на генерално ниво не ја исполнили својата цел. Дали ќе биде така во иднина, ќе видиме. Јас би испратил порака до сите организации, дали се невладени, организирани од универзитети, дали се Совет на млади, не е важно. Јас би испратил порака да почнат да прифаќаат критики, бидејќи критиките кои ги испраќаме преку било кој канал не се упатени лично кон тие членови на организацијата, туку кон организацијата како структура, и тие се секако не се само критика заради критика, туку конструктивен обид за да се укаже на некој структурен проблем кој треба да се реши, за да се решат след други проблеми во самата организација, со цел младите да веруваат во таа организација и да членуваат во неа, бидејќи гледано до сега, то дефинитивно не е случајот. Вред, ти благодарам, тоа беше Иван Кантарчиски од тимот на негативците. Јас овде некаде ќе го завршам и ова издание на Радио Дебата. Имавме одлична дебата, се надам дека преку вакви или слични дебати ќе се решат многу проблеми со кои што се соочуваат младите. Денеска дебатиравме за младинските организации, за тоа дали ја исполнуваат или не својата цел. Имавме на едната страна луѓе кои што се дел од младинските организации, Страхил Тодоров, дел од студентскиот парламент, и Сања Стефанова како претседател на Советот на млади кој што функционира во рамките на Општина Штип. Се надам дека во иднина сите и оние кои што се членови или не ќе работат во интерес на младите. Впрочем, за
за афирмација, за активирање на младите, за унапредување на нивниот статус. Јас ви благодарам на вас слушателите кои што бевте заедно со нас во ова издание на Радио Дебата. Слушајте ги Радио Дебатите секој вторник и недела во 19 часот на Универзитетското радио. Дотогаш останете во добро расположение и добро здравје, се слушаме повторно.